се намалува бројот на болнички ковид пациенти сместени во клиничката болница во Штип. Во моментов капацитетите се исполнети со околу 40%. Имаме вкупно 42 пациенти кои се сместени на нашите ковид одделенија. Од нив 31 пациент се на инфективното одделение, а само еден е на кожното. Пациентите се од сите делови на регионот. Информираат од болницата и покрај намалувањето на бројот на така наречени лежички пациенти, процентот на тешки случаи меѓу нив и понатаму е сериозен. Од вкупно 31 пациент на инфективно, дури 26 се зависни од кислородна подршка, што е околу 83% од хоспитализираните. Регистриран и е еден смртен случај. Починат е пациент од Делчево на возраст од 73 години. Во моментов во регионот има 411 корона активни случаи. Бројката е најголема во Штип, 122, додека благо намалување има во сите останати општини. Намалување на бројот на заразени евидентира и неделниот извештај на Институтот за јавно здравје. Има 13 над 100 помалку заразени споредено со неделата предходно. Немногу заразени се регистрирани кај луѓето над 60 години и кај оние од 40 до 49 години. Најмалку заразени има меѓу децата до 9 години. Намалување има и кај бројот на реинфекции, односно за речиси 8 на 100 помалку во однос на неделата предходно. Стои во извештајот на Институтот за јавно здравје. Во меѓувреме, од ИЗ потврдија дека кај тројца пациенти е детектирана под варијантата на Омикрон, позната како Стелт, која не дава потешка клиничка слика, но се шири за 30% побрзо од Омикрон сојот.